Емисијата Мода со Сергеј Варошлија користи фотографии преземени од социјалните мрежи Facebook и Instagram, кои се јавно достапни. Пред поставување на било какви лични фотографии на профилите на Instagram и Facebook, внимателно прочитете ги условите за користење, политиката за податоци и политиката за приватност на Facebook и Instagram и условите за услуга на Facebook и Instagram, согласно кои телевизијата не е одговорна за нарушување на приватност, тајност на лични податоци или авторски права пред користење на јавно достапни фотографии од интернет. Добро вечер, драги гледачи, со мене Сергеј Варошлија во уште едно издание на Студио 1 на темата мода и да видиме што имам за денеска. Молим! Благодарам, драга Мерлин Монро, што и оваа година ти се сети прва да ми го честиташ роденденот и да, денеска ми е роденден и денеска решив изданието да биде малку по-различно од другите, заради тоа што вие често во вашите секакви коментари прашувате дали сум се видел сам себе, дали сум се погледнал сам себе, како изгледам, што изгледам. И од оваа дистанца, после многу долго време, јас дефинитивно имам и модни утки. Меѓутоа, тоа сакам и со вас да го споделам јавно, да не мислите дека сум јас некаков всесезнајко или дека не сум правил грешки. Меѓутоа, пред да почнам да се покажувам себе си, сакам да ви ги покажам моите родители. Чак! Ете така. Овие фотографии што следуваат се сите фотографии од минатиот век. И тоа некаде средината на 70-тите години. Мајка ми и татко ми, фантастично стилизирани, во Скопје, мајка ми има прекрасна венчаница бела, со благи розаникави цветови, одличен шешир, татко ми изгледа како холивудски глумец. Чак! Еве ги двајцата, апсолутно го имаат моментот, Ричард Бартон и Елизабет Тейлор. Чак! Неколку години подоцна, на новогодишна прослава, вака стилизирани и ретко кој во денешно време може да се пофали дека неговите родители своевремено изгледале вака. Јас едноставно сум пораснат во средина каде што убавината, естетиката, негуваните коси биле дел од моето секојдневие. Јас не знаев за петардирани коси до одредена возраст. А како да знам за петардирани коси кога погледнете ја косата на мајка ми во средината на 70-тите години? Секогаш перфектно, совршено стилизирана. Погледнете татко ми како е стилизиран. Чек. Еве имаме уште една фотографија од истата прослава. Ова се фотографии стари 4 децении. Ако не и повеќе. Ете, малку мала увертира. Молим. Пу. Ете така. Е сега. Тоа е како моите родители отприлика изгледале на неколку фотографии, а да видиме како што се случило после. Чак. Стајлиш бебе. И како бебе сум бил дотеран благодарение на мајка ми, не знаејќи сам за себе. Мајка ми, се што имам од естетика, се што имам од мода, многу голем дел го носам од страната на мајка ми и нејзиното семејство, така да сум, еве како што гледате, и како бебе, многу-многу одамна во минатиот век, добро стилизиран, со убаво капче, како што треба. Чак, уште една фотографија на едно добро стилизирано бебе, многу одамна, и погледнете ја, повторно ќе ви потенцирам косата на мајка ми во тоа време. Чак. Мерлин Монро сакаше да пукне од мака кога ќе видеше косата на мајка ми.
Заради тоа, јас и предпочитам и блондинки, и блондинките секогаш имаат еден посебен вајб и посебен сенс. Повторно, една стилска фотографија. Чак! Тоа се тие некои си летни изданија, сликани во минатиот век овој период. Чак! Ало! Благодарам и на Мерил Монро и се свиѓа. Мојот татко, нормално, фантастично дотеран, во беж сако, со одлична ролка и ми покажува некаква си книга и јас се чудам што ми покажува, веројатно. Чак! Многу сакав како мал да ме облакаат во пруги и во штрафти. А веројатно и на родителите ми се допаѓало истото. Еве ме овдека како пчеличе. Чак! Мајка ми своевремено знаела хоп да направи. И погледнете ја повторно низината коса. Јас не памтам, немам една фотографија во семените албуми, што денеска ги копав и не можам да ги најдам сите фотографии, каде што мајка ми нема коса како од реклама. И затоа ден денеска, мене, која ќе ве видам со уништени коси, мене ми е многу лично криво. Семена фотографија, мајка ми со брат ми е бебе. Чак! Еве сум јас, овие панталончиња ми беа омилени заради таа каубојска апликација тогаш на прерамки. Имам црвени чорапи и шишан сум така како што ги шишале тогаш децата, а во раката држам сапунче заради тоа што од малечок ми сметале мириси кои не ми се допаѓале, па сум си го ношла сапунчето да си ги мирисам, да ми мириса секаде убаво. Чак. Еве повторно сличната модна комбинација со некакви си играчки тука, колички, мајмуни, 350 глупости. Next. Опа, какво оделце со секондурчиња качена маса. Од малечок, драги гледачи, веројатно сум се качувал по разно разни глупости и ми било забавно. И заради тоа што и од мал ме сликале, од мал сум знаел да направам чак-чак како што треба или сум се учел, а и некогаш и сум погрешил. Одлично е тоа оделце, своевремено, многу модерно. Чак. Еве ме, у чак позиција. И овдека сум у чак позиција, шорц, сандалчиња, во еден тон облечен и си носам и чантиче. Имам и чантиче, драги гледачи, уште од малечок, чак позиција. Така е. Па нема кога знаете да направите чак уште од малечок, тоа е со тоа се едноставно со тоа се раѓате, а мајка ми така ме шетала и ме веела секаде со се татко ми нормално. Next. Е сега. Имам еден период кој што не можев да го проследам од типот на од основно училиште, меѓутоа имам кога завршував основно училиште. Чак. Ле, колку ми било мене тука готово. Драги гледачи, ова е нешто крајот на 80-тите, почетокот на 90-тите години. И кога зборувам за моментот манекенка да се биде или манекен да се биде, сите сме прошле низ истата фаза. Поготово сите ние што сме сакале малку мода или малку фешн, и сме наоѓале инспирација во тогашните музички изведувачи идоли, како што вие сега наоѓате инспирација од Ким Кардашијан, од Кайли Дженер, од кого и да, и сте го правили истото. Ние сме наоѓали инспирацијата од рок бендовите, од панк влијанието, од поп рокот и од разноразни работи. Тука сум со две другарки. Имам само 17 години, а мислам дека сум не знам каков си опасен фраер, кој облекол кожна јакна, три броја поголема, панталоните сум ги врзал до овдека, со кајш, меѓутоа дефинитивно ова е една од моите омилени фотографии и заради тоа јас до некаде и ве разбирам денеска, кога пробувате да бидете нешто, и ви разбирам што ви се мотан из главата, заради тоа што тоа е еден природен процес. Ова е една од моите омилени фотографии, дефинитивно, пошто сум тутнал и цигара во уста. Молим! Кога е нешто добро, добро е дури и од пред три децении. Е сега, што се случува после, непосредно после тоа? Чак!
Непосредно после тоа влегов во светот на убавината, каде што не смееше да има петардирани коси и каде што сите треба да бидат, да изгледаат многу добро и да бидат многу добро стилизирани. Јас секогаш бирав и наоѓав луѓе кои што дефинитивно изгледаат добро. Тука се моите први работни искуства во тогашниот реномиран фризерски или чешлашки салон Плетенка. Со некакви си модели фризури за коса, кои вие за жал и ден денеска ги правите истите. А ние барем тоа време сме знаеле како тоа да го направиме и да биде соодветно. Тука сум со тогашната моја газдарица, која сега не е меѓу нас, него се дружи со Мерлин Монро. Молим! Таму научивме како треба да изгледа убава и здрава коса и дека жената секогаш треба да ја негува косата. Океј, што имаме следно? Чак! Е, следно, драги гледачи, тука има и карма каша. Значи, овие фотографии се некаде од почетокот на 90-тите години, па до ден денеска, од кога морав да бидам самостоен и да водам салон за убавин и да изгледам репрезентативно и представително, плюс од мал ме учеа колко е битно добро да се изгледа кога се соработува со луѓе своевремено носев долга коса и многу ми беше фан и ми беше хит да облекувам црни алишта, да бидам all black. Next! Исто, сум позирал, ме сликавале, ме ставале тама по насловни страни, заради тоа што тогаш немаше интернет, имаше печатени медиуми. Ова го зборувам не на тие што ме познаваат од тоа време, него го зборувам на една помлада публика, да што може да види и да разбере. Чак! Многу сакав гол да се сликам. Многу сакав гол да се сликам, да ми пукне душата, исто и како на вас. И притоа сум немал проблем дали сум имал волку или онолку кила повеќе, заради тоа што сум сметал дека кога се сликате гол е битно како ќе го направите тоа, а не дека треба да имате многу добро тело, него дека е многу битен концептот на самата фотографија. Косиштава ми е малце петардирана, али тогаш така требало. Next. Еве. Тука ми беше мене многу интересно. Многу интересно, сакав да ги носам тие сакоа на голо, сакав да имам црни очи со црна шминка, цигарата не ја вадев од рака, што не е убава, нели? И имав црна долга коса. Next. Ле-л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 е, драги гледачи! За волја на вистината, оваа фотографија беше објавена на насловна страна на еден тогашен магазин. Тука што сум мислел, не можам да знам. Само знам дека изгледам како некој си Сандокан од некои си чудни филмови, што не треба да се каже какви, али сето тоа е природен процес и една природна фаза на растење. Аху, кој сега ќе ми искара? Ало! Ти, Анджелино, не се смеј, затоа што тебе ти се свиѓаат малце такви. А тука што си мислеше, дечко? Дечко, што си мислеше тука? Тука и се гледа, а и лично ќе ви признам дека имам облечено две јакни. Едната е таа што имам од оздола, што виси, а другава јакна од озгора е од мој пријател, за да можам да ја облечам само за да ги имам тие боцки на рамењата, да ставам на очери огледални и за да одам на некаква си модна недела. Ова е фотографија која што е стара повеќе од десетина години. И сум наставал на мене 350 глупости. Next. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Па не ме мрзело и чак и да се настегам и да позирам и да ги терам да ме сликат од оздола, мислејки дека тука е готово, дека сум толку фешен што мислам дека сите ке побудалат. Али од денешна дистанца ова баш и не ми се допаѓа, ама тоа е што е. Ало? Ха-ха, она е и шокирана. Не па сега, што да ти правам? Тоа е. Леле, драги гледачи. Ова е веројатно едни од моите лично најлоши модни, ако може да се каже ова мода, или ова истрганост, што би го рекол у денешно време. Ова е, освен колорот, што тука сум сакал да биде све црно-бело, сум врзал кравата на голо, драги гледачи. Па сум ја пикнал у вакво, сум ја пикнал у мајца. Па сум облекол тренерка од озгора со бели штрафти. Па сум ставил ракавици. Па сум ставил бели панталони доле.
Веројатно нешто ми се видело модерно, али импровизацијата на истото не сум ја направил баш добро. Веројатно на други луѓе си викале што е ова, може би така треба, меѓутоа вака не треба. И кога ќе кажам дека со некој аутфит сте застанати во времето, мислам на ова. Ало! Ти не се смеј, ти поарна ден си било. Овдека сум се облекол скрос у црно. Ама шо ми требало да ставам и кајш, кој што има еден детал? Шо ми требало да ставам тука и крст као поп, као некој клисар избркан од некој манастир? Али битно тоа не ме спречило повторно да си се наместам у чак позиција и да си облечам хеланчиња со чизмички. Next! Леле! Леле, драги гледачи! Тука јас сватив дека никогаш не треба да носам кафена боја. Беж! Заради тоа што многу е добро кога ќе погрешите, кога ќе ги облечете боите што не се соодветни на вас, а во моментот мислите дека тоа ви изгледа добро, и кога ќе си ја погледнете фотографијата, колку тоа не одговара на вашето лице, колку тоа не одговара на вашиот тен, колку тоа изгледа истргано, тогаш тоа е добро и ова никогаш нема да се повтори. Чак, молим! Нормално дека нема да се повтори, такви глупости не се носат. Овдека, кој знае што ми било исто, сум тргнат некаде, али ова не е едно од најстрашните изданија, заради тоа што сум се потрудил малку повеќе и тука веќе има некаква си друга естетика, која и денеска е ин, освен материјалите, освен кајшот и освен краватата и 350 глупости на себе. Чак! Најинтересно ми беше кога ќе влезев во некаков си моден едиторијал или некаква си модна приказка на некакви си дизајнери, кога треба да ме фотографираат или да ми облечат нешто, производот изгледаше вака, што воопшто не изгледа лошо нити како фотографија, нити како проект, нити како една приказна, како сакате сватате. Чак! Да, подрумара. Со ѓубре до мене, со канта за ѓубре, со шише у рака, со чуден костим, али целта на оваа фотографија не е зашто мене ми се шетало по улици вака, него целта на оваа фотографија е моден едиторијал и тоа ѓубре е намерно ставено да мек сум у некој си најт клаб, па нешто е као тука готово. Next. И па гол! И па гол! Јас сум оне прв што се сликал вака гол. Првата будалетина веројатно што тука јас сватив колку лесно овој народ може да се извади од колосек кога ќе му понудите да види нешто што секаде во светот е релативно нормално, само кај нас не е. Али, како ви кажат, истапи напред и направи разлика. Молим! Па и таа се насликава гола цел живот, како и многу други. Така е. Еве ме овдека уште пред имам тетоважи. Јас многу ја сакам модната комбинација бела кошула со фармерки и денеска ми е една од омилените. Чак. Ео, хопа, пак тука сум како малку старлета да бидам, али повторно ви кажам, ова е фотографија некаде 2007 година, а вие ова денеска го правите и машките и женските на еден многу повулгарен начин и фотографски и естетски и секако. Барем има тука некаква си суптилност или сепак мислам за себе дека можеби ја има. Next. Ова не е многу, мислам како не е одамна. Некаде 2012 година, у Париз, црвена ракавица, на неа мора да падне акцентот. Чак! После ми беше многу модерно да облакам модела и да врзувам тука такви врвчиња и да ги мешам со наочари за чор. Next! Тука исто, многу го сакав тој шал, ден-денеска го сакам, а да, мајка ми го носи, заради тоа што сватив дека не можам да се доживеам себе си убаво во таков тип на колор. Айфеловата кула, сакам да ја изедам. Next. А што да кажам одека, како рокер од AliExpress. Да, тоа е издание кога не сум знаел што да ставам на себе и мислејќи дека ако ставам ланци од глава до пети, дека ќе биде тука готово и мислејќи дека ќе облечам таква кожна елече, дека ќе се побудалат сите. Уствари, катастрофа. Next.
Чак! Тука не сум сгрешил ништо. Добар сум си. Next. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, драги гледачи. Е, тука сум како вас денеска. Јас ова сум го правил пред 10 години. Вие денеска ги користите овие чудесни апликации. Ај што сум облекол мајца, па сум тргал некои ракави овде, ка сум сечил чорапи, веројатно за да ми изгледа као блузата да ми е така доздола. Ај што сум ставил повторно ланци, вака да одам, вака, уште ми фали еден звонец од крава и гънгара, гънгара, дрънгара. Значи, се сум ставил на мене, се бижутерија што сум нашал, целата сум ја наредил, сум траснал у очите леки, при тоа сум додал некакви си ефекти и филтери, кои вие денеска тоа го правите. Јас ова сум го правил пред 10 години и тогаш изгледало веројатно чудно и weird, а камели од денешно време, не! Next. Молим. Па нормално дека ново. Ќе ми искара леле, а овде шо си мислев? Овде повторно сум ставил се и крзно, и ракавици, и алка, и чаши пред мене, и на очари, и имам чуфте на главата од косата. Како се бендисав, каде тргнав со ова пунџа на глава, тука како шишки? Не! Молим! Не се смејте, смири се! Полека! Леле, а овде исто што си мислев, дали се ставив на себе? Дали ставив се на себе без концепт? И боцки од оваа страна, и саати од оваа страна, и ланец да ме врже, да ме удави, и прстени на сите раце, и при тоа, ова ми е, не знам си, некој си втори, трети обид у животот, да добијам некаква си платинаста коса, али изгледам урочен. Е, ја овде ке изгледам урочено, молим! Фино ми вика, земи ишче, што се подсреди се. Така. Овде па сум ставил се. Значи, некоја фаза кога сум сакал да ставам 350 глупости на себе. Next. Тртки, бемки, пајаци, леле, еве, истрганост. Еве, пример, дека јас сум излегол истргано дома. И тоа е тоа. Значи, све е тука истргано. Толку. Доволно е истрганост. Ало. Ви ме опомена дека такви трготини многу сакав парчосани фармерки, глувци да ги јадат, да се испокинати кучиња, да се испотрескани. И сум, тука сум облекол и мајца на прерамки, и некој продзирно мајче, и скинати фармерки, и црвени ракавици, и ланец, и капа, и тртка, и бемка, и пајак, па уште чак сум позирал. А, тоа е, next. Тука сум добар. Navy blue. Повторно една истргана распала варијанта. Катастрофа? Не. Овде кога сум тргнат на некаков си роден ден, исто со се целиот накид, не само моја, туку и од комши веројатно сум модел, и од другари и од другарки сум тргал, сум врзувал, сум ставал ланци, клопотарци, тракатанци, што поише да ставам од мене, ја не знам како не ми било в руки, на како не сум сакал да откорнам се од себе. Не. Next. Многу ја сакав таа марама и сакам кога ќе се видам сами од себе си во едноставен, да речем едноставен стайлинг со пар мали детали. Next. Добар сум си тука, ништо да ми фали. Next. Чак, настагам се и правим хаос. Што ми фали овде? Ништо. Next. Леле, пасот сите. Со сите ланци па на мене, ише шир сум стел, драги гледачи, и рака на струк, и фармерките, очно сум ги носил, овие искинативе више почнали да пукаат нагоре. Овие фармерки мислам дека се веќе во состојба на гаки, не. Next. Овде сум си добар. Next. Драматичен стайлинг, имаше причина, и тука акцентот е само на тие прстени на таа капа, иначе сум all black. Next. Леле, зашто сум облекол кошула, сум врзал марама, а врз кошулата имам мрежаста мајца и блуза. Ама рачето чак на струк, Господе Боже. Next. Дали, драги гледачи, јас сум излегол и сум отишол у театар ова сликано со мрежаста рукавица. Со мрежаста рукавица, драги гледачи. Као мадам Икс шо куца до компјутер, ја мрежасти рукавици, прстен, нашминкан до бол, бемка, нормално. Брковите среден, брковите тогаш ми одеа надоле, па после гравитираа наопачки. И сум застанал со рачето вака да позирам со мрежаста рукавица. Кој знае, у тоа време луѓе во си викале, што е со ова?
peška, budala. Next. Čak, mreža so džemperče, gol. Kaj trgna, be, dečko? Dečko, kaj trgna, be, vaka? Hello, ej. Kaj trgna, vaka, dečko? Koj si, be, ti? Ej. Ja sam zdravo da se zapoznajeme. Što prete ništa, jeme, nije, ne se oblakame po domu, u ribarska mreža si se oblakame, tako goli zdešetame, ama će si podnametneme s oko so ruža. Tako so ruža. Tuka ne verujem da nešto sam mislil, znam da samo otidav na nekakva si filmska premijera. Ja, dragi gledači, ovako sam se šetal po kine i po teatri. Gol! To je merak od malo golo, da se šetalo pa da se puknalo. Ovdje sam na nekoj si televizijskoj intervju i sam sosem ok, Marilyn Monroe mi je na dušata. Next. Mnogo si go sakam ovaj styling i deneska bi si go povtoril. Čak. На модна недела настегам си прем хаос. Мора да има нешто парталаво на мене, мора да има нешто парчосано, али сум сосема окей. Okay. Next. Се е тука окей. Okay. И ден денеска проаѓа овој стајлинг малтане. Next. Ова ми е исто една роденденска прослава. Толку ми се омилени тие истргани фармерки, скинати од глупсти, да, драги гледачи, ја не сум ги соблакал. А ако биле за перење, другите сум ги парчосувал заради тоа што сум морал да ги носам. И исто така, тука мора чак да се испозира, па како иначе? Чак, next. Таку истргани фармерки. Драги гледачи, ја сум тешка модна катастрофа по ова што гледам сам по себе. И јас најдов вас да ви зборам. Е, па сега, тоа е. Next. Е, овде ка веќе малку се прибирам. Ова се фотографии кои се последниве неколку се последниве 5 години да кажеме, каде што веројатно сваќам дека не треба да носам толку глупости, ем сваќам, ем модата тековно се менува. Next. А, ми било тука готово. Мадона и како Мерлин Монро ми е у душата, сум искомбинирал сако со тренерки. Чак. Толку ми се свиѓало овој аут стајлинг, да, и надвор сум се сликал со различна мајца, демек нешто као зборам по телефон. Чак! Еве, пак сум со дупки на колениците, драги гледачи, меѓутоа оваа фотографија ја сакам, затоа што е all black, минимално е се, само тука сум нормално истрган. Next! Е, тука беше последниот обид, што ден денеска ја носам оваа платиноста коса, кога решив дека треба да направам некаква си промена и не знам колку гледате дека да не е фотографија што ви ги покажав од тинеджерските денови, дел од мене е секогаш таа кожен джакет која менува формата. Пак имам тука на рацете некакви си глупости, али тоа е се окей, ова е поново време. Тука кога ми се виде дека ќе бидам Дејвид Боуви, готово. Не он, од една страна зелено, од друга плаво, бела коса, кремче, шишка, талас, да паѓа, чак да се позира, готово да биде. Како и да е, се уште сметам дека ова е фантастична фотографија, каква што вие допрва треба да направите, користејќи го колорот како една и неонското светло што го терам да се да ми го пушта. Чак. После отидов у некоја плава фаза, после отидов у нешто блу. Сакав косата да ми е плава, сакав све да е околу мене едноставно плаво. Next. Еве, само црвена ракавица, намрштен, намчер со наочари. Не изгледа тука ништо лошо, не. Затоа што е од поново време, ова е веќе од пред една година, тука од телевизија, па со дупките на фармерките, чизмите, мартинките или како сакате крстите ги, тие ги сакам од мал и ќе ги сакам и за секогаш и ќе ги носам и лето и зима, нормално не е еден пар. Next. Ова е веќе од поново време. Добар стајлинг. Next. Ова е од лани летото. Чак. И да, и имаме и го имаме тој фантастичен, фамозен, за себе ќе кажам дека е фантастичен и дека е фамозен стајлинг, кој ја одбележа шпицата кој вие ја гледате цела една година. Чак. И морам да кажам дека сум поприлично задоволен како напредувам самиот себе, од себе, да. Аха, чак-чак, настегам се и правим хаос, али се подобро знам да го направам ова чак-чак, иако ме видовте како од малечок правам чак, со се чантичето. Next, тука со чадор. Многу сум задоволен од себе, драги гледачи, тука да ви кажам. Чак. Овде ка сум уште позадоволен само од себе и тоа е веќе евидентно, ве прошетав низ од минатиот век до овој век. Чак.
I vrlo sam zadovoljan isto sam sa sebe, slično kako денеска истата мајца е, не е дека морате секогаш да носите нови, али што меѓу тоа само треба да имате идеја како ги комбинирате. И мислам дека ова е последната фотографија. Молим. Чак, пред да се одјавам, морам да ви кажам дека не е најбитната работа да знаете се и не е дека јас сум знаел се или не е дека ден денеска знам се. Јас сакам кога нешто не знам или кога некој ќе ми даде нова информација заради тоа што само така човекот може да расте кога учи секојдневно нови работи. Ке ве замолам да... О, молим! А вие останете на програмата на 1TV со мојата колешка Анета Кочишки, има многу интересна гостинка. Поздрав, се гледаме утре. Strike a pose.